Добар ден, драги гледачи кои што во овој момент се наоѓате на фреквенцијата на Алфа телевизија. Ве поздравувам директно од плоштадот Македонија. Време е да го значиме стартот на новото издание на најгледаната и најурбаната емисија во нашата земја во недела попладне само на Алфа телевизија. Точно 15 часот и 30 минути ве канам да останете со нас до самиот крај. Ќе биде забавно, ќе биде лудо, ќе биде навистина интересно, не смеете да пропуштите. Се селиме внатре во иновативниот центар на Телеком. Започнуваме со музика Четкар и неговиот бенд. Thank you.
Љубиот Бенд, ова е Маја Талевска. Денес ќе ни покажа неколку вежби за тоа како на најбрз можен начин да се ослободите од вишокот на килограми. Ти благодарам, Маја, многу. Со неја ќе се видиме нешто подоцна. Ој, дека ни е 69-та емисија, Маја, ти благодарам. Се е на пъ денеска. Прочка, поплавне, пилатес. Народе, ако сте сгрешили на некому, простете уште денеска, затоа што утре може би нема да чувствувате вина. Ние ви простуваме и простете ако сте ми изгрешили и ние. Четвер, пријателе, Бенду, прочка. Злате, се надевам дека не сум ти изгрешила. Помладите бараат прочка. Така? Јас сум помлада тема? Не. Битното во ова емисија е тоа дека имаме луѓе ексклузивни гости. Го гледате виртуозот на гитара, Владимир Четкар, ќе му се придружи за неколку минути еден од најдобрите композитори и може би еден од најголемите музички менаджери во поранешната држава, човекот кој што го измисли буквално неговиот момчило Бајагич, кој делеше и добро и лошо со легендарниот Џони Штулич, ќе зборуваме со Саша Драгич. Тука ќе бидат и гостите од Љубојна, кој што секогаш се инспирација сами по себе. Ќе зборуваме и со нашата драга Елена. Така, јас ќе бидам во едно одлично женско друштво, се дами ми се денес гости. Така да ќе зборуваме со Елена Ристеска, ќе позборуваме секако за нејзиниот најнов спот кој што го изработи Томато продукција, ќе позборуваме и за сајмот за Венчавски заедно со Ивана Илиевска. Многу убава тема, навистина е убава. Кога онака си делот една таква свадбена магија, бар за момент, морам да кажам нешто подоцна, многу повеќе детали ќе ви откриеме на оваа тема. Како што кажав, ќе вежбаме денес, ќе ви представиме еден, односно ќе ви запознаеме со една навистина убава приказна за тоа како една девојка ослабнала за навистина многу брз рок. И тоа се надевам дека оваа приказна ќе помогне на сите оние кои што ќе сакаат и тие да се ослободат од вишокот на килограми, како што кажа. Извини, ќе вежбаме денеска. Да, но јас не можам затоа што не сум соодветно облечена. Злате, како се правило? Подоцна ќе се пресувлача. Како се правило? Повели, можеш слободно и вака. Мислам би требало да имаш некој баланс. Ајде. И кога сме кај, кога сме после подоцна за во текот на рекламите, кога сме кај гостите, само да кажам дека и нашата млада пејачка Теа, ќе ни прави друштво и со неа имаме да ви објавиме нешто навистина ексклузивно и ново. Злате ќе вежба во текот на рекламите, а вие останете со нас до самиот крај, ќе биде ова навистина една интересна емисија. Супер гости, супер емисија. Останете на АО. Джезот не е снобовска музика. Ритамот не е депресивен и меланхоличен. Токму тоа го потврдува нашиот ексклузивен гостин денеска, Владимир Четкар. Ти благодарам што си тука, пријателе. Ти благодарам за честа за на поканата на вашата продукција, така да... Не е снобовска музика, джезот. Никоја музика не е снобовска. Не само джезот, ниту класиката, ниту било кој по-комерцијален и по-некомерцијален израз музички. Сега, како луѓето тоа го прецепират, тој веќе до нив. Ама не треба да биде, пошто ова е музика на секој невиот, спонтана музика. И да не е чисти джез, како во случајов е микс на фанк, на джез, на сол. Тука е таа приказка која живееме секој ден и така спонтано тој израз да го пренесеме музички, мора да е во сите аспекти на животот. И весело и тажно и било како кој инспирирам, меѓутоа никогаш снововски, него пристап за сите. Иако важи за врвен гитарист со светска кариера, започна со виолина. А на 5 години сам ја зема гитарата и го свиреше саундтракот од филмот на Роман Полански. Да. Балот на вампири. Балот на вампири. Да. Па добро, така, значи јас кога почнав да сакам да свирам гитара, немаше гитара, многу мал сакав гитара да почнам да свирам. Ама во основното музичко училиште тогаш памтам во Охрид Методи Паче немаше инструмент гитара. И мислев дека така ми рекоа, ти свири си виолина, па лесно ќе ти пошто исто е тоа жисти се, иако не е така, пак сум многу благодарен што учев виолина, пошто покасно многу тоа го употребив во други аспекти музички како аранжман, оркестрација и студиски проекти, така да многу сум среќен што почнав со виолина за после да продолжам со гитара, Ама стана многу активен кога се запиша на Беркли во Бостон, благодарение на твојот брат и апликацијата која што тој ја пратил. Да. И интересна е приказната која вели дека кога слетав во Бостон, ги загубив куфтерите, ми дадоа соба која што ја делев со
наркоман, во буквално смисла на зборот. Да, да, да. Па така, види, тие искуства прв пат кога замениш од помала средина, се стално најпечатливи, најпоќе ќе ти оставаат печаток во така во животот, бидејќи јас ко заминав имав многу, немав искуство 18 години, тази имав наполната. И ојдов на аудиција Италија, таму добив делимична стипендија, потоа заминав во Бостон на студии кој отвори вратата, памтам први печаток. Земи малку, а? А, четкар, земи. Не, тоа беа, мислам, друг начин на комуницирање, ама депресивно, затоа што до тогаш бев научен со другари, со пријатели, со семејство да се дружиме, да така поневина една средина. И после така се искалив помалку, без куфери, без ништо, само легнав на кревет и викам, кај дојдов ја сега, што ќе правам сега? Дали беше паметно дукава? Дали не беше? Така да сите ти работи ќе ги пребродиш и после ќе станеш посилен човек. Велиш, сега свирам со луѓето кои што некогаш ми биле идоли, сега на некој начин чувствувам во нивните очи дека мене ме гледаат како идол. Не би рекол како идол дека тие ме гледаат, меѓутоа ми е многу драго што ме инспирирало. Ако ги бендисат проектот, ти ако слушнат дека во тој проект има нивно влијание, во таа песма има нешто тие што го дале како тие што имале влијание од нивните, да кажам, учители, многу племенито го изразве тоа, да, со поддршка, со совети за уште поќе да се усовршувам. Така да, голем кеф е нормално да го слушаш во клубој на Димитри Фром Парис, а утре да работаш во студио со него. Тоа е или Боб Синклар, или Патрик Адамс, Диси Лару, Джесто Фанк. Со сите бендови кои значително влијаеле врз мене, како го сум го изградил музичкиот стил. А уште ти е омилен концертот на Лени Кравиц 96-та година? Па тоа е најемотивно го доживеав, бидејќи до тогаш сите проблемите и нежески кои ги имав ги пребродив со музиката на Лени Кравиц. Ги слушав текстоите, не од неговите хитови, конкретно најпаке од други ствари како Шугар и да, многу ги сакав самите самиот начин на работа на Лени Кравиц. Музиката ми ја представи како занает, не како шминка, како нешто инстант култура. За Охриѓенец е убав збор. Занает, за секого треба да е убав збор. Тоа е најплемените работа. Охрид колку шо имало цркви, толку имало и занает. Малце луѓе тоа го знае. Кожари, четкари или било кајчари. И луѓето тогаш комуницирале со продукт, давале, земале продукт. Многу поискана работа неголи хартија и пари. И исто и музиката така треба да ја сватиме. Како... Ама би се налутил ако некој ти рече, свири бе, мајсторе? Не би се налутил, зашо? Добро, мајсторе, било како може да се свати како комплимент. Мајстор, кога кажеш, мајсторе, тоа е комплимент. Не може да е навреда. Затоа што нормално ако те фати и те тера да свириш нешто што не сакаш да свириш, тоа е веќе некултура, тоа е сигурно дека би реагирал на таков однос, ама иначе не, ако е пременито. Во Њујорк има одлична дружба меѓу нашинците кои што живеат таму и вела дека на моменти наликува на журките од 90-тите години тука во Ван Гог, во Зизи Топ, во Мусандра, на вистина така? Па не знам, за мен, јас толку не се така обсесирам да се дружам конкретно само на едно место или со наши уметници. Нормално ми се драги пријатели сите и се конвенцирам, ама таму приоритет, верувам и на нив, како мене ми е да ојме напред со кариерава, да се искористи моментот и на престот во Њујорк. Нетворк со музичари, нетворк со музички куки, со клубови, со фестивали. И кога се најдиме некој пат, сигурно тега наликуват на журките во Ван Гог или Мусандра. И тогаш, не да го сватите тоа дека се дешава нон-стоп и регуларно, бидејќи тука немаш време, камо ли таму во таа джунгла. Некогаш велат најтешко е да се свири дома. Ти ќе кажеш, мене ми е најголем кејф да свирам дома пред моја публика, пред мои пријатели, пред моето семејство. Сигурно дека за мене тоа е вистината. Са, не верувам дека некому му е посебен проблем да свири дома. Тоа не би било нормално. Може би ако би свирал музика што е многу, како да кажам, специфична само за Македонија, би имал многу критички настроени луѓе кон тоа, кон таа музика и тука веќе можеш да навредиш во таа теорија дека е најтешко да се свири дома. Меѓутоа за мене најтешко да свирам токму кај што свирале тие кои сум научил да свирам, бидејќи тие го ставе тој бар високо и ти мора да продолжиш на тоа ниво, иначе најнуш ќе има промена на атмосфера и притисок и публиката тоа ќе го осети. Значи мора да е квалитетно, да продолжиш квалитетно и токму затоа стресот е најголем таму. А тука исто така имаш нормално
до уметникот зависи дали ќе сакаш да се представиш во најдобро светло или не, јас сеј дека ми е исто. А полесно ми е да спек што во публиката е мојов менталитет, во бендов е мојов менталитет. Хуморот е исти, не можеш никого да навредиш бедне сакајки. И сте веројатно и начинот на реализација ваша и во Гватемала, и во Парагва, и во Јапонија, иако во Јапонија физички мора да подпишува седа, затоа што јапонците се уште го држат тој цврст став дека мора да има физичка седа. Да. Фала Богу, уште ти останаја и неколку други држави во тој дел во светов. И воопшто не ми се допаѓа тој комплетен, да кажам, преокрет дигитален. Никој па не сум го сакал, никој па нема да го сакам. Дури и ова враќање кон винило се врати на голема врата, да речам, секој сака музичар кој издаде од издание, дај Боже и да направиме и плоча и винило од ова издание, нормално, тоа е за поздравување. Зошто ти е Гватемала највозбудливата држава во која што си бил? Па, највозбудлива, тоа е најинтересно, бидејќи таму прв пат ги видов старите индијанци, кои не биле од влијание шпанско и си живеат исто како што си живееле пред колонијалната ера. Така да, начинот таму што ме фасцинира беше во едно езерце мало, имаше 20 и неколку села на граница со Белисе, тоа село до Тикал, најголемиот археолошки локалитет за Маиве. И таму секое село имаше различен јазик, ама различен јазик, граматика, не само различен диалект. И никако не комуницираа меѓу себе и беа изолирани како пред 1000 години, би рекол. Значи, токму затоа и тоа ме возбуди многу, така нешто чисто исконски нема видено долго време, што не е афектирано од глобализацијава и од цела ова лунница денеска. Така да, секое место иначе си е посебно. Не можеш да кажеш дека е некое место е најубо место на светов. Се уште го почитуваш Џони Штулич како еден од најголемите воопшто кои се родиле музичари на овие простори? Па јас никога не сум изявил ништо за Џони Штулич, така да тука нешто имаш измешано. Не, ништо речено за Џони Штулич. Ева човекот кој што е голем пријател со легендарниот музичар, ни прави друштво во недела попладне, Саша Драгич. Саша Драгич сум слушнал и се дружев најдобро. Легендарниот композитор, уште поистакнат музички менаджер Саша Драгич. За многумина човекот кој што го измисли или кој му го трасираше патот до звездите на Момчило Бајагич. Вие сте кумови со Бајага? Така е. Ама вашата приказна е сосема поинаку, затоа што уште еден голем човек, Ѓорѓе Марјановиќ, ви го трасираше вашиот пат. Да, Ѓорѓе Марјановиќ е заслужен за мој музички пут, јер он ме пронашо, он ја реко: "Овог момка запамтите, негово име, Саша Драгич. Биће велико име једног дана." Тад сам имао 20 година и он имао храбрости да на свом солистичком концерту стави 6 мојих композиција, песама, и радио сам тад и музику и текст. И апсолутно је Ѓорѓе Марјановиќ тај кој је многу чинио за мој музички пут. А кој пат ваш е потежок? Музичкиот или тоа што го работите сега како менеджер? Видиш, ја увек кажам за себе, пошто сам ја и менеджер и композитор, јас сам ти како доктор Джек или мистер Хајд. Така да ми е подједнако добро. Осеќам се добро и као менеджер и добро као композитор. Верој ми, само се оно пребацим на едно или друго, онако штеке пребацим и сад сам менеджер, сад сам композитор. Џони Штулич, вашиот голем пријател со кого се слушате и контактирате, а сте се виделе пред повеќе од десетина година, едно време изјавуваше дека мораш да ми го облечеш дресот на Југославија, на Вембли, во надпревар против Англија. Да, тоа е била негова идеја. Он каже, ти си крив што не играм на Вембли. Ама тоа е луда идеја. Ти знаеш, каже Драгичу, да е тоа моја највеќа животна желја, да играм на Вембли. И ти си крив. Е, сам ти рекол да скупиш репрезентацију, а да играју фудбалери, музичари кои су само преко милион плоча продали. Ако ниси продал милион плоча, не можеш да играш на Вембли. Значи, дека можеш и да се состави тим од 11 луѓе кои продале во тоа време на 1 милион копија? Може, кои су продали преко милион, али кои знају да играју фудбал, не може. Во време четкар 1 милион копија звучи како илузија и... Да, денес тоа е незамисливо, скроз промена целиот начин музичка индустрија, така да тоа е стварно ера во која би сакал да без така порано роден, не само ради журки во студио 54 и тие легендарни места, меѓутоа ради начинот на работа, тоа беше многу по фер концепт за било кој уметник. Кога се запознавте денеска, ве праша дали свирите гитара, а вели јас сум многу лош гитарист. Ја немам појма. Јас гитаром апсолутно немам појма, али оно што знам, многу добро знам.
Vrlo, vrlo čudno. Ne znam da li ćeš razumjeti to što sam sad rekao, da nemam pojma sa sviranjem gitare, ali ono što znam mnogo, znam najbolje. Beštana, sinoćešna ta svirka da, imao sam na tu četak. Čast, imao sam zadovoljstvo da vidim nešto što je makedonsko, a svetsko. Uh-huh. To je gospodin Vladimir Čepkar, kog sam ja prvi put, ja moram da kažem, prvi put sinoć sam čuo za njega i prvi put sam ga vidio, moji prijatelji su me pozvali da dođem, kaže, mora da vidiš nešto mnogo lepo. I ja sam za, pa da ti ne kažem, za jedno dva, tri takta koje on odsvirao, video da je to čovjek koji je fenomenalan, s kojim Makedonija mora da se gordi, koji je apsolutno svetski tip, ja to kažem javno jer zaista tako mislim, govorim iz srca. Ovi ljudi ovdje koji sviraju su fantastični, svaka vam čast. I meni je veliko zadovoljstvo da sam upoznao čovjeka s kojim znam da ćemo se mnogo družiti i mnogo toga dao Bog i uraditi nekad i zajedno nešto. Jer on to sigurno može i on će to da uradi. Evo svega, povtorno kako slušne me vo živo, tuka, smo ne dala popladne. Ajde, majstore. Četari njegovi od Maestraven Band. Вие имате напишано спортската химна, ако не се лажам, да, на, да. На Југославија. На Србија. На Србија. Да. И се уште буди... Имам све, имам за свадбе песму, имам mm-hmm. за све, за венчања, имам шта оќеш. Ке ја земеме после гитарата четка? Ууу, ја акустично свирам. Ја не да видиме колку лошо ќе свири Саша Драгич. Четкар, уживајте! So sure you wanted to. You told me, hey, what makes you think this way? Don't wanna dance with strangers. Ooh. Sometimes at night things start to get better. Love, adventure, and gravity, there let's go.
The sun is rising, birds are making music, my dreams are taking over. I feel sublime, I'll dream of you this time, this journey's just beginning. Got to take your hand, make you understand, there's so much to explore, gonna like it more and more. This love is for real, it's magic that we feel, for millions out there, we're the lucky pair. Ете го човекот кој не преку ноќ, туку со многу труд го заработи успехот и животот кој го живее денеска во Њујорк. Веројатно ви е убаво да се подсетувате и вие на тие времења кога работевте и по 40-тина концерти во Низа, кога имавте 140 денови настапи со бендови и така натаму. Откуд ти све тоа знаеш? Кад си млад момак. Сум прочитал. Браво. Па да ти кажа нешто, тоа е било изузетно лепо време и тада смо ми радили просечно по 120-140 концерта годишње, што е неки светски стандард, тоа е за светски услови фантастично. И јас сам користио, имали смо приватни авиони, рецимо, јас сам изнемљиво дођемо... Да, рецимо, сећам се, ево, баш смо ту били, била е една дискотека Горила и мој пријател Панта ме позове, ја кажем, окей, долазимо, ali cesnom dolazimo, privatno ono avion, imali smo dva pilota koji čekaju tu i onda smo tako išli cesnom, putovali. Koji od tih muzičkih zvezdi u pravničnoj državi imaš najgolimi takvi baranja? Pa zna se, to je bilo u rock muzici, zna se, to je bilo Bijelo dugme, Riblja čorba, Bajaga instruktori, to je bio Trilling snova. To je zaista bio Trilling snova i mi smo se onako uvek takmičili ko će bolje, ko će više. Kasnije su došli i ovaj Plavi orkestar, bilo je jedne godine zaista velika senzacija i tako, bilo je još nekih ovaj velikih grupa i komercijalno velikih i ona Histerija i sve ono što ide uz to, uz rock and roll. I grupi Girls i šta god hoćeš, znači da pričamo onako kako zaista jeste, znači fanovi, ja sam znao ceo recimo sprat u hotelu ovaj zauzmemo, sve sobe su naše i živjeli smo takav život da ja kad čitam sad ovi kao nešto u Hollywoodu što nešto pričaju pa onda nameste paparaca kao da se nešto desilo, ja kažem pa to smo mi sve radili u našem životu najnormalnije bez nameštanja jer život je najbolji režiser, tako da smo živjeli jedan stvarno, mogu da kažem, svetski rock'n'roll život. Znači od Duke Bojađijev, veli vo Njujork go prepoznav ono što od svekogaš go barav, svetot kako pole za kulturen natpревар, дали Македонија е претесна за уметниците како вас, како Дуке, како Симон Трпчевски, како Дарко Костовски, Александар Поповски? Јас мислам дека не би смеле да правиме граници такви, дека Македонија е тесна или широка, или било која земја и било кој уметник, без не јас или Дуке, или било кој други дечки ве Дука, ако има желба, значи да стварно ја расшире својата музика, својот музички идентитет, нормално дека географски мора да патуваме секдека, да се трудиме да настапуваме секдека, дека така е, јас се гледам, сите сме ние истина крај крајава. Не може да сакаш да останеш само во Југославија или во Македонија или во Балканов или во Европа. Кај што ќе ти се пружи прилика, кај што ќе имаш услови да работаш, ќе одиш и ќе настапиш. Така да ние треба да се бориме за прилика секогаш да настапиме што подалеку од Македонија, и стално да се враќаме дома. Затоа што само така вистина ќе сватиме дека ако вистинскиот начин е музиката да ти ја засакат било кој дел од светот, да те викне таму да настапиш и да се представиш како македонец. Тогаш ти фактички или србин или врбат или било како. И да си стварно првин промовираш својата работа и потоа автоматски како колатерална корист да промовираш својата земја. Тоа е оно што сам ја рекол, да бидеш македонско, а светско. А што правиме, драги пријатели, со четкарка нарече фастфуд музика? Вие ја нарекувате турбо фолк музика. Знаеш што, да ти кажам, тоа е сад веќе за озбилену теориску расправу. Тоа не е тако едноставно. Значи, тоа морамо да уклучиме и социологија, психологија,
istoriju, jer ja za sebe kažem, ja nisam muzičar, ja sam psiholog. I u neko vreme postoji, ima jedna teorija u teoriji književnosti kod Veleka i Vorena, kaže otprilike ovako, svako na svom nekom nivou razmišljanja i socijalnog statusa ima svoju vrstu umetnosti. Problem je u tome što su se kriterijumi spustili. I ti ljudi koji slušaju. Znači moramo da imamo razumevanja za sve ljude. Oni imaju potrebu za umetnošću, nekom umetnošću. A to je njihova umetnost, to je njihovo shvatanje, to je njihovo shvatanje pesme, to je njihovo shvatanje muzike. Da bi razumeo neku drugu vrstu muzike, ti moraš da budeš i mnogo dobro i obrazovan, ti moraš da budeš i sociološki onako da vidiš, da čuješ. A imaš ljude koji jednostavno su tim nekim okvirima, to im se sviđa i to je za njih kraj sveta. Kojeg ofrlaše paltota sa kotom najdobro ovoj poremešta? Đorđe Marjanović, to se zna, on je legendarni, on je apsolutno preteča pravog show biznisa u bivšoj Jugoslaviji. I to je jedan čovek koji je imao svoje fanove, oni su se zvali Đokisti. I tada je postojala, recimo, festival zvao se Pesma leta. Išlo se od grada do grada i onda je u svakom gradu takmičenje pevača i onda glasanje. I onda sam ja, kad sam bio klinac sa 7-8 godina, gledam na kom je mestu Đorđe Marjanović. Ko ono, Partizan, Zvezda, Vardar, Hajduk, Dinamo, pa danas ga je pobedio Vice Vukov, sutra, ne znam, Zafir Hadžimanov, ko je već bio... A ste imali nekog još problem sa Vice Vukov? Ne. Ja sam i suviše u tom vreme bio mlad, apsolutno nikako. To su sve, malo su to i neke, kako da kažem, nekad bile i naduvane neke priče. Tako da ti vrlo dobro znaš da je, recimo, uvek se, kad se napravi duel, na primjer, Rolling Stones i Beatles, kao konkurencija i ne znam šta, a ne zna se da je Mick Jagger bio veliki prijatelj sa John Lennonom. Mislim, to ljudi koji su iz biznisa znaju. Evo, koga smo rekao, to je del, postoji ono nije kako javnost, gubara me nazad, Johnny Štulić, vrati se, Johnny, vrati se. Pa nikako, ne verujem ja. Da... Čovek koji imao golemo vlijanje vrst njegovata karijera, verovatno i način razmisluvanja. Pazi, da ti kažem jednu stvar. Johnny Štulić je nešto posebno. On je svojim životom pokazao svima nama. Ja sam vam pričao šta će biti i kako će biti. Prorok me... sada da kažem? Apsolutno. Vi me niste slušali, odo ja. On je to uradio i ja ga jako dobro znam, jako dugo se nismo ni čuli ni videli. On je za mene, po tim stavovima, svojim najveći. On je najveći. Znači, niko drugi, svi mi drugi, smo negde, otprilike, neke kompromise pravimo, pa ne znam da nekog ne naljutiš, pa da nekom ne kažeš ovo, pa da neko ne misli ovo. Johnny Štulić je svoj. On se izborio za svoju slobodu i svoje mišljenje. I ja ga zbog toga apsolutno poštujem, obožavam, mislim da je u tome najveći. Da li ima najveće pesme, nema ovo, ono, to je već druga stvar. To je stvar umetnosti, ali što se biografije tiče, ličnosti, on je čovjek koji nema čega u karijeri da se stidi. Ono što je radio, radio čista srca i ja mu skidam kapu. A u kakvi relaciji ste sa Momčilo Bajagić? Pa znaš šta, po starom srpskom običaju kao kumovi smo se posvađali. A po starom običaju u muzici, oko čega A bi se... A Dineska je pročka. Oko čega? Dineska je bravo! Koji broj ima pročka? Koji broj ima Bajagić? Hoćeš da ti dam? Da. Evo. Ajde. Evo. Deneska je pročka, ajde. Prostete Deneska, zato što tu nema da čustvujete vina. Evo, sad ću da ti dam. Ajde, 0-0. Čekaj, nemoj da posle, da bude ono, da smo javno dali telefon pa da ga svi zovu. Dodeka, gobara me telefonat. Ohrigeni? Ohrigeni, dobri se? Mnogo se dobri. Včera bev tamo, pardon, zavčera su isteva ekipa. Biljanin izvori, napravihme mnogo ba atmosfera, mnogo, taka, romantično. Мистично место е тој. И си поминавме супер. Там вчера во Барбакан во Скопје преубо беше тем. Стварно хемија измеѓу публиката, измеѓу бендот и ево денес с гости тука. Е, на кумот бројот не можеме да го најдеме 10 минути. Не могу, имам трен. Не знам де сам газ, де сам ставио под како, знаеш, али си ме сад баш изненадио, али нема везе. Имаш ли неостварена желба? Сега си во... Колку сакаш имам неостварени желби. Ама стално гледам да остварам што повеќе од нив. Така да сакам пример сите места во светот да ги посетам. Не само да ги посетам, да речем дека сум бил, него да ги разгледам, да ги да создадеш можеби да културата... свој дом. А? Сто мој дом, па ево, кај што најдолго ќе се задржам во годината, то ми е дом. На М или на Б? Да, ма.
Tražim. Ajde, nema veze. Momčilo Bajagić. Znam kako se vika. Ovo nezgodno ga stane na čovjeku. Ne, nije nezgodno, nego tražim, jednostavno ne mogu da nađem, verujem. Meni ništa nije nezgodno. A votije turniji se sozdade, moji su drugovi? E, hoćeš da ti kažem kako je nastala ta pesma? A ja, ako sakate, možem da go povramim brojat na Momčilo. Ne, evo, samo ja tražim, ali nema veze. Okay. Moji drugovi. Okej, okay, da. Slušaj ovo. Ja sad kod Džaro, slušaj ovo. Ja Džaru obožavam, Džaro je super. I veliki pozdrav na Džaru. Veliki Dasa, obožavam ga. Kažem ja Bajagi, slušaj kume, napravi mi pesmu za gastarbajtere. Kaže, važi, za gastarbajtere. I on meni 7 godina pravi pesmu i dođe kod mene, kume, slušaj ovo. Ljudi su pošli velikom vodom, ponela ih pučina plava, tamo gde sunce ide da spava. To ti je za gastarbajtere? To će... Cepam, on se trese ovako. Ko je napisao ove hitove, ti ili ja? Rekao, ti, ali ovo ti ne valja ništa. 7 godina tako. I u Beču, Karibik klub, naš drugar drži u Beču jedan klub ranije. Moja devojka, tadašnja, koja je bila mis Jugoslavije, aha, tako je, on i ja sedimo, pijemo, čekamo nastup, ovo ono, i kako je bilo neko vino, ja kažem, ma kume, da smo živi i zdravi. Kume, da smo živi i zdravi, još godina 100, da su najlepše žene uvek pored nas. A znači, tu sam ti pesmu tražio. Ha. E tako je nastala ta pesma. Ti se slučilo tebe vo napatuvanje od v avion, v autobus, v automobil, da sozdadeš nešto i da znaješ deka je тоа, тоа? То стално на секој музичар, колко му идејата, како тема, како едноставна тема, и после може да се случи секаде. Не мене, само секој. Значи, ти дали си на маса, дали си пиел, се дружел, се дружито, па текстот инспирирал. Конкретно кај мене стално мелодијата, прва како основа, и после дома ја барам правата хармонија за мелодијата. Некој обратно, некој хармонијата ја барат, првим после мелодијата. Кој ќе возам, пример, точак... Едно од твоите хоби. Да, хоби. И гледам лево-десно, све брзо се движи, пейсажи убај, или убај згради, убај архитектура, било како. Најпак ќе се затворам во себе и најпак тогаш можам да размислувам за музика. Ако пак и седнам некој пат баш со гитарава, најтешко ќе ми е... А каде е најблагодарна публиката? Во кој дел од свет? О, сегдека. Тука нема никакви правила, сегдека. Ако во моментот изведбата е топ, публиката ќе е благодарна. А може изведбата е топ баш ради публиката што е отворена, што дава поддршка и тоа е многу битно за секој уметник. Ако има стерилитет такава, ништо нема да се деси. Ниту бендот ќе свири со кејф, ниту публиката ќе ужива. Ако има хемија со бендов, со публика... Ти се случило некогаш да дојде некој во полуалкохолизирана состојба и да реже, чега, тајте, молам, пата ли ова што свирите секоја чест, почит, Арно, ама дај ми нешо... Нешо сериозно. Нешо за... Знаеш како се случи завчера тоа? Завчера, ама не на свирка, никој пат на сред свирка. Ај, гледаш како реагира тоа? Да, па тие се смеја, се убира. Исто е уметност како тие ситуации да ги... како да реагираш. Тоа беше на тонската проба. На сцена тоа никој па не би се десило, пошто тоа си го средвам од старт, никој да не се качи на сцена, дури ние свириме. Барем во овој период од мојава кариера. Ова, ако е така, пуштена атмосфера, стално некак е дои што е инспирирано од многу алкохол во моментот или други опојни средства. И ќе сака да кажи нешто своје мислење, да е своја верзија на некоја песма. И сега, како ти ќе го одвратиш назад, ќе му обясниш дека свириш авторска музика, дека не свириш такви песми како што сака тој. А вие сте културни. Не, јас не свирам таква, а дај свири ве кој ти кажа. Да. Не, разбира луѓе. Ќе му кажеш сериозно, разбира луѓе. Ако не разбира, значи на погрешно место свириш. Имаме да не он крив него ти. Слушај, ја не могу да најдам број телефона. Ја веруј ми. 5 минути. Еве теа во спротивниот дел од студиото во Телеком центарот. Маријана ќе зборува со теа. Ви благодарам за гостувањето, ми беше драго. Важи, што... важи. Мене било уживање. Свака част, јако се лепо овде осетам. Ја оче да кажам, ове, у Македонија се увек осетам фантастично. Како да кажем, вие македонци сте... Фантамазгорично! Вие македонци сте много добар и гостолюбив народ. И јас сака Македонија е тен. Ви благодарам уште една што бевте во недела попладне. Четвртке го слушнеме подосна повторно во живо со неговиот бенд. Сега ја гледаме Маријана во друштво со Беа.
Така, со мене во студиото е младата пејачка Теа, со која што ќе поразговараме за нејзината нова песна «Можеш ли без мене?». Теа, ние не можеме без тебе, дали ти можеш без нас? Никако. Постојано си со нас овде во студиото, мислам секогаш кога имаш нешто ново да промовираш и ти благодарам за тоа. Како што кажавме, нова песна, ти стоиш за текстот, заедно со Магдалена, ако не се лажам. Наменски ли е направена оваа песна? Дали некому сакаш да поречеш нешто? Сите тоа прашува, тоа ги купка сите, тоа е интересното. Па да, се разбира, лична приказна. Дали за да произлезе една приказна во текст мора да се случи. Ама имаше среќен крај приказната, за мене. За тебе? Одлично, добро. Значи, станува збор за некоја момче или нема да откриваме? Па, ајде да... Ти послужи ли некој како инспирација? Аха, ќе останеме. Нормално. Љубовта е најголема инспирација на сите уметници. Тоа така и треба да остане. Одлично, убава песна, убава тема, ја чув, а денес и гледачите и таќе имаат можност да ја слушнат, ја изведеш во студиото. Како што кажавме, ти стоиш за текстот заедно со Магдалена, кој е останатиот? Лазар Стетковски се разбира, тоа е мојот тим, многу го поздравувам во оваа прилика. Со нив веќе работиме и на мојот деби албум, кој што треба да се случи до крајот на годинава. Веќе го спремаме и следното што ќе... Тоест, веќе го снимивме, следното што ќе го вадиме, до крај на април спремаме и видеозапис. Значи, работиме турбо, за да имаме повеќе поводи да доаѓам тука. Одлично, знам дека со оваа песна најавуваш и албум, кој што треба да биде готов кон крајот на годината. Дали веќе поголемиот дел од композициите се готови? Па нешто не е готово, нешто е веќе во изработка, ама да речеме 60% дека се гледа крајот, Да. Супер, одлично, добро, напорно работиш, како што кажавме, и добро што е така, добро да си има инспирација за нови работи, нови песни и да освојуваш се повеќе награди. Ти го спомнав ова затоа што соминатата композиција, која што гласи «Доста глумиме», освои наградата на Марс за звезда што се раѓа. Да, големо изненадување, навистина, да, го освоивме Марс, Венера е следна, планетата на љубовта. Добро, значи со оваа песна освојуваш Венера? Па, се надавам. А со албумот го освојуваш светот? Така, да. Добар ти е планот. Ми се допаѓа. Видам дека си многу, пошто сме френдови на Фейсбук и гледам дека си доста активна на Инстаграм, тука направивме едно милион фотографии. Слушал пред да започнеме со разговорот. Да. Колку селфија правиш во денот? Па, на дневно ниво не знам дали правам селфи, ама во текот на една недела правам 2-3 селфиња, сигурно. Така, која е најдобра позиција на раката? Уф, не знам, ги пробавме ја и ти тука сите пред емисијава. Значи последната што ја направивме најдобра? Дефинитивно, да. Ја постави веќе, ја постираш и ја објави? Веќе ставихме, готово. Стикнато, тагнато, све. Драги гледачи, ако ви се допаѓа, стиснете некој лайк, така? Напишете некој коментар. Е, што е со коментарите? Дали, не знам, ги блокираш оние негативни коментари? Ау, никако. Никако? Одговараш? Слобода на говор. Секој има право на своје мислење и негативните коментари се позитивни за мене, ги сваѓам како конструктивна критика. Така да треба секој да каже своето мислење, зашто да не. Добро е. Одлично што вака размислуваш, ми се допаѓа и те гледаме во студиото веднаш по рекламите со твојата нова песна «Можеш ли без мене?». Теа ја гледаме веднаш по рекламите, останете со нас. Не е љубов, не. Не е љубов, не. Мене да ме спознаеш, себе да до се. Со мнемам ќе биде ко што мислев ме. Не знам дали може. Можеш ли без мене? Дали би одел и лупив си да зонеш?
Е, сега ќе разговараме на моја и на ваше огромно задоволство со лидерот на Љубојна, Оливер Јосиповски, а тој ќе каже фронтменот секако е Вера Милошевска. Ти благодарам што си тука. Благодарам вас на прекрасна атмосфера. Така е, лидер си, а Вера е фронтмен. Да, фронтмен. Па добро, природно е, природно се наметнува, значи се наметнува тој триаголник, тој остар дел напред кон пејачот или кон солистот. Така да така треба да биде. А пак лидерот создава проблеми и решава проблеми. А така и дома? Дома е... Како сопружници? Не, дома многу не ги мешаме овие тие улоги. Но ако так, по договор е. Може и да, може многу брзо да се сменат и улогите. Сега се вративте од Солун, ама буквално сега пред 10 да. Минути и таму настапувавте на Балканскиот фестивал. И веројатно повторно ве дочека со импресии, со аплаузи, со враќање на бис. Па добро. Дигнавме на тоа Љубојна. Добро, овој фала ви тоа е комплимент. Солун е една неосвојува тврдина за овој дел од Балканот, значи затоа што никако да се разбие таа параноја. Овој иако наши групи од Македонија учествувале на фестивали, не да ги спомнили, Лепи Сол, Анастасија. Тоа се големи бендови кои што биле овој во Солун и секој пат пројдувале многу убаво, но и знае и драматично да биде. Така да секој пат има таа една електризираност. Драматично во кој смисла? Па го има, има едно такво исчекување, се ова што ќе биде, пошто нели знаат дека од каде доаѓаме. Организатор, бевме почесна земја затоа што настапувавме со Љубојна Брас Фантази и само Брас Фантази. И организаторот кажа, пола Солун ми е налутен затоа што бевме почесна земја на фестивал. Фактички бевме со две групи. Кажа, пола Солун ми е налутен, но воопшто не желам за тоа. Концертот да беа прекрасен. Како што беше прекрасен концертот и во Борис Трајковски пред крајот на минатата година, дали тоа е остварување на сонот на Љубојна? Добро, тој континуитет на концерти на крајот на годината, на последниве 5 години, 4-5 години што ги правиме, како за крајот на годината, тоа славење на годината, што го правиме, беше континуитет и беше една точка која што јас си ја сакав, си ја посакував и беше, мене ми беше зацртана. Нормално, тоа не се прави... Не се прави туку така, затоа треба континуитет на тие концерти кои што се случија. Ама велат, Љубојна не ги менува композициите, току начинот на нивната презентација. Па, кој го велат публиката или веројатно, критичари? Веројатно педантните критичари. Да, убаво кажено. Да ви, вака, да споделам последен концерт во Штип, кога пред месец и пол, или пред месец, дојде еден така многу симпатичен фан и кажа неверојатно, во последниве 6 месеци ви имам гледано 6 пати и секој пат има нешто многу ново во ова што го правите. Видете, музиката ја имаме постелено пред нас како една убава голема софра и секој пат најдуваме начин како да пробаме од сето тоа, а да не ни се слоши. А кога веќе сме толку филозофски, Вера, твојата сопруга ќе рече, да. Удирајки се во гради, ние изгубивме музиката. Па добро, јас да ви кажам право, тоа го мислам и са, го мислам тоа и за ние сакајки ја толку многу нашата собствена држава, почнуваме да си ја губиме некако, што беше тоа? Нели, идејата за таа љубов кон местото каде што живееме. Видете, музиката, македонската музика важеше за... Тој беше шлагот на тортата, така кажува во Југославија на Балканот, ако доаѓаш тука немој да играш, ако во Србија, ако Босна немој да пееш, а во Македонија вика немој да играш, ни да играш, ни да пееш. А сега е тука сите и играат и пеат, само ние не играме и не пееме. Ама кога ќе дојдат Джамбо Агушев на пример или Исмаил Лумановски, тогаш е фешта во буквална смисла на добро, збор. тоа е тој инфлуенс кој што ете така е поставен последниве година, две, три, кој што ете така сакаме да го измешаме целото тоа и да стане многу радосно доживување.
за нас кои што сме на сцената и за публиката која што гледа. А публиката ќе рече кога ќе се соберат добри луѓе на сцена, тогаш не може да биде ништо полошо тоа. Да. Добро, овој музиката се споделува со луѓето по еден начин по кој што не можеме да го објасниме, значи тоа е таа филозофија зошто Бах е гениален, зошто Моцарт е гениален, за гениалноста не можеш да ја објасниш со прости зборови. Па, ти си роден тапанџија? Јас сум роден тапанџија. Ама по дома само удираш на тапаните. Јас сум роден тапанџија и имам и свирев многу голем дел од моето детство на тапан, на тапани. И во некои бендови од моето детство, нели? Свирев на тапани, тоа моите пријатели се сеќаваат. Потоа отидов да студирам контрабас во Софија, во музичката конзерваторија. И после тоа... А не знам луѓето дали знаат дека Вера има студирана медицински факултет. Вера, да, тоа е многу интересно. Кога веќе ги спомнеме на студиите. Да, тоа е многу интересно затоа што Вера студираше медицински факултет, т.е. стоматологија до трета година. И после тоа некако многу брзо се преориентира во ова што го прави. Едноставно го кажува да тоа што кажа еден ден кога требаше да полагам еден од испитите, не знам кој, некој важен, кажа отидов до таму, само се свртив кручи и се вратив дома. И вика тоа беше тоа, сватив дека поќе никој пат нема да. А постојано бараш алтернативни начини на изразување, па дури кога се во прашање инструментите, се уште свирите на добош? Добро, да ми објасниме на луѓето што е добош. Па добро, добош е барабанче. Се уште свирам, мислам свирам на сето тоа кое што нели. Дури имате измислено инструмент на кој никако не можам да му го запамтам. Па многу е лесно, оли стаклофони се вика. Оли стаклофон. Добро, овој свирам на неколку инструменти, тоест задоволство ми е да си посвирам на тамбура, на гитара, акустична гитара, на пијано, на контрабас, нели, тоа ми е првиот инструмент. Всушност, а иначе барабанче тоа ми е една голема желба, една голема радост и свирењето на тапани. Така да со задоволство кога свирам барабанче, со задоволство и диригирам, нели, наведно. Така да сега во солун свирев на барабанче. Имав измислено уште некои такви сетови кои. Вашите деца го разбираат тоа што го работите? Го разбираат, го сакат, го разбираат, но не го кажуваат јавно пред нас. А јас ги фаќам често пати како си пеат. Си почнуваат една песничка и си ја допеуваат. Многу ми е драго кога ќе го чуем. А не може да не бидат музикални кога се од таква помина? Музикални се, многу се музикални, но ќерка ми Јана игра балет, а Јован си порача тапани за нова година, така да добро. Ете го уште едниот од семејството тапанџи. Тапанџи, па добро, Јован сметавме дека кога се роди дека е едно така убаво тапанџиско име. Оливер, ти благодарам што беше дел од Во недела попладне. Ја поздравуваме и Вера, која е таа сопруга. Многу успех со Љубојна и се уште да гледаме спектакуларни настапи, па и во друштво со Исмел Лумановски, со Джамба Агушев, па дури Четкар, например. Со задоволство, мислам, со задоволство, ние со Четкар сме големи пријатели и едвам чекаме така нешто да се случи за да направиме нешто убаво. Нека убава позитивна соработка со Исмаил, со Джамбо и со сите музичари кои што се убави во нашата земја. Сме на, како се вика, на убав вајб. Би сакале да свириме со сите. Убав начин да се заврши разговорот. Сега го слушаме Четкар, па потоа гостувањето на Елена Вистовска. To find you, I've traveled so far. How sunny and special you are. To you I'm singing and playing guitar. Just made a wish on this traveling star. And five, three, eight. You are my baby, you are the one. Smile at me, honey, you shine as the sun. Fresh in the morning, you walk by shore, making an image that's hard to ignore. Heavenly, you make me feel
сега е крај. Му благодариме на Четкар. Со мене во студиото е Елена Ристаска, како што ви ја најавивме на самиот почеток. Елена, добар ден и добре ни дојде. Добар ден, добро ве најдов. Така, имаш добра причина за гостување. Во прашање е нов спот за песната «Како да заборавам». Не, песна како, која што... «Како да се радувам». А «Како да се да. Па има еден дел «Како да...» Да, да «Како, како да се радувам». Добро, добро, јас малку ја преиначи. Кој како сакам. Много често некои песни ги викаме по некој збор, не мора да значи дека така се мине тоа често ми се случува. Добро, песна која што ја отпеа заедно со Панчо од ДНК. Промоцијата направивте на денот на жената. Намерно темпиравте така, да биде како подарок намерно, за 8 март? Така, да? Беше подарок за денот на жената. И беше интересно што го споивме тоа со таков повод. За околу спотот, значи покрај Томато, кој се проверената екипа, морам да напоменам едно огромно благодарам до Казино Фламинго од Гевгелија, бидејќи не истрпеа една толку голема екипа тие два дена. Што навистина убаво се чувствувавме таму во нивните простори додека го снимавме нели нормално спотот. Тука исто така сакам да напоменам дека постои една личност која навистина многу ни помогна за спотот во секоја смисла. Тоа е Зоки Свила, собственик на еден од најдобрите клубови во Скопје, кој што покрај тоа што ни помогна, пак ќе кажам во каква год да е смисла, тој си знае каква. Тој излезе во пресред, а тоа е една интересна работа што ни откажа главниот статист. И го убивме од молење, не сакаше да прифати, но значи бидејќи сме долгогодишни пријатели со Зоки и јас и Панчо, навистина ни излезе во пресред и огромно благодарам до него за тој потек. Навистина многу ни помогна во таква ситуација во која немавме излез, моравме некој да ставам. Да, навистина, навистина чудно. Баш така да те прашам како успеавте да го натирате да се појави на спот Зоки Свила, но сепак другарството. Тука помогна и Бане, нормално, автоматно, значи да го увиде. Инаку, навистина, мислам, некои работи се случуваат такви. На самото снимање, да. Немате избор, морате навистина да го решите проблемот, имате приказна дадена и така натам. Тука покрај таа екипа, значи мора да се напомене дека Мила Кадрију, Данијел Николовски и Fashion Group се секогаш за скоро секој спот, па и во оваа прилика навистина многу ни помогна. Преубава црвена тоалета, блескаше. Елена, па ти секогаш блескаш каде да се појавиш, а посебно во оваа црвена халина. Во спотот некако многу повеќе доаѓа од израз твојата глума, не дека претходно не си глумела, но можеби сега во овој спот е малку повеќе тоа истакнато. Требаше да доловиш една нервозна жена која што го чека својот сопруг. Да се врати. Ние сме нервозни жени воопшто во Македонија. Не, аз баш напротив мислам дека се врати таму во самата идеја сега веројатно и провалиле веќе идејата на самиот спот луѓето. Се работи за тип кој е навистина многу порочен, во случајов тоа е Панчо. Така. Покрај алкохол жени кои што се гледаат во спотот, убави жени, тука да ги поздравам кога веќе сме кај останатите статисти или глумци на спотот, Марија Митровиќ од Србија, за која исто така помогна Свила, односно Зоки. Симона, познатата водителка која ќе препознаете сите од малите екрани и всушност да продолжам нели со приказната да. Покрај жените тука е и Коцката која што е порок, кој што Панчо е занесен, едноставно добива, нели добива константно, добива на Коцка. Добро е да добива, лошо е да губи. Па сеа, ајде ке кажам нешто дека... Но и тука изгуби највредното, тоа е љубавта. Мислам, абсурд е дека се добива во игри на среќа, таков тип на игри, да кажеме. Тоа што е Коцка. Во суштина, тој не ме приметува, значи јас му викам, ајде да си одиме, доста е, значи ајде. Тој не ме приметува во еден момент. Веројатно од разочарување, приказната продолжува со тоа што јас се седнувам на едно место, нормално Зоки како е некој лик кој нормално се нашол таму. Го препознава тој момент и... Да, доаѓа, да ми обрне едноставно внимание, едноставно за да не седам сама и така натаму, во еден момент почнува да губи Панчо и сваќа дека ме нема. Дека ти изгуби се, комплет. Да, ако продолжи така и мене ќе ми изгуби. И во еден момент нормално ме фаќа за раке, продолжуваме.
во соба, седно, нормално продолжува расправијата, бидејќи Панчо е нели. Таму е таа расправија, знаеш, зашто, зашто да прашувам, колку време ја снимавте таа сцена, стварно таа некако е, можеби, најударна вака. Па најтешката сцена е таа, бидејќи ниту јас, ниту Панчо не сме глумци. Ама супер се снајдовте и Панчо, односно екипа од некој актер или да речам некој професор по глума да ни помогне. Значи мислам дека прилично добро се снајдовме со оглед на тоа што јас барем се трудев да не се смејам, се трудев колку можам, иако Панчо ми контрираше цело време, ми се смееше во фаца. Беше тешко да се одлуми кога некој ми се смее. Така е, да. Треба да бидеш при тоа сериозен, да, и онака лош. Да, но искуството наше на нервозен, тој тип да. на приказна, кај што ги треба се расправаме, па тој ме моли да се смириме и така натаму. Искуството ни е баш оскудно. Ама добро бевте уиграни. Па некако на крајот за среќа убаво, некако убаво се искоминиравме, се одбра убавите кадри дефинитивно, благодарение на тимот од Томата и излезе приказната на некој начин таква како што ја замислувам. Гледачите ќе имаат и подоцна можност да го видат, иако веќе спотот беше пуштен и по сите социјални мрежи, така што голем дел од гледачите веќе има можност да ја видат и самата приказна и да го видат тоа дело направено од страна на Томато продукција. Нас не интересира секој што се случува зад сцената, кажа дело, тоа сте се смееле многу, искучиле онакви спонтани моменти, што во суштина и тоа го прават и спотот да биде поубав и пореален. Така, имаш ли уште нешто што сакаш да ни кажеш? Па секогаш има интересни анекдоти во секое скоро снимање. Значи, јас бев на штикли буквално од 7 часот наутро до то негде кај 2-3 ноќта. Па добро, ти си навикната, Елена. Па не баш така. Не баш, без одмор, во ниту еден момент да не се спуштите на рамно, значи не напорно. Имавме паузи, да речеме додека снимаше Панчо и така, да речеме, мали паузи. Но ако те интересира дали се коцкавме, не се коцкавме. Тоа значи, ме интересира, дали се пробавте среќата на масата за рулет? Не, со ни спотот сакаме да кажеме дека тоа не се убави работи. Не, не треба да се коцкате. Никогаш не си се коцкала во живота? Па не, добро. Никогаш не си пробала, бар вака, на апарати? Од чиста забава. Да, од чиста забава, од љубопитство. Сум пробала, нормално тоа било еднаш два пати во животот и кога одам во Фламинго, некогаш се случувајте така со друштво, со другарките или не знам. Ето таква екипа, например, тогаш имавме време само за снимање, немаше време за коцкање. Знам, знам како тече. Но тоа се смешни работи, тоа се од типот на, не знам, 10, 20, 30, 50 евро максимум, тоа е... И едноставно тоа е забава. Моментот кога ќе ни престане интересно, тоа застануваме. Треба контрола во животот за се и токму тоа сакам да го кажам, всушност во спотот, многу е важна само контролата. Многу е важна. Да, за да не изгубиме се во животот. Така, убава порака има самиот спот и самата приказна. Така што еве, верувам дека во иднина ета ќе снимаш уште многу други спотови затоа што публиката и твоите фанови се желни и чекаат и се повеќе песни и се повеќе спотови и нонстоп да те има на екраните. Така што на добар пат си добро ти тргна после твоето лице звучи познато после шоуто, некако си фати еден тек. Така е, мора така. Значи, кога ќе ви има, треба да ви има комплетно како што треба. Кога ќе направите пауза, природно е дека на секој човек му треба некаква пауза. Но за тоа зборувавме милион пати до сега и во вашата емисија. Мене ми е многу драго што беше и ти дел од еден од можеби најбавите спотови, да го вратамо на предходниот спот за доживотно песната, која изминативе година дена остави еден поинаков белег во мојата кариера и нема човек кој што не ме сретнал и не ми кажал дека таа песна на вистина му значи. Затоа се секако тимот, задолжен е тимот со кој работам и со години не го менувам. Значи, проверениот тим, Дарко Димитров, Александра Милутиновиќ, продолжувам понатаму да работам се уште со нив. Така? Наредниот проект повторно е со една, да кажам, интересна балканска звезда, ќе кажам. Иако нема да најавам што и како, бидејќи сакам да се случи, па подоцна да ви да зборувам со факти, вака сега, нели, се уште работам на песната, така. Пак, некоја балада е во прашање или може би побрза? Малку побрза песна. Мислам дека е време за нешто малку побрзо, затоа што претходните две беа така оваа последнава полу баладична, претходната беше баш балада. Но во исто време веќе размислувам како во една иста недела да снимам наредни три спота. А тоа е баш подвиг во кој значи на многу кратко време ќе ги пуштам еден по еден спотовите. А тоа е значи, тоа што го збориме дека сакаат луѓето да гледаат, ќе им го приуштат.
Екстра, па Елена, јас мислам дека сите ги израдува овој момент. Инаку добив информација дека на нашата Facebook страна во недела попладне има еден куп коментари за тебе. Претпоставувам дека има многу прашања кои што сакаат да ти ги постават сите оние кои што те сакаат и обожуваат, а тоа е цела Македонија. Благодарам. Така што ете можете да се вклучите во живо доколку сакате во текот на разговорот да и поставите лично прашање на нашата гостинка Елена Ристоска. Елена, она што е актуелно овие денови е шоуто кој што предмалку го споменав, твоето лице звучи познато. Ти минатата сезона беше учесничка, оваа година наш представник е Данијел Кемаковски. Пред некој ден на својот Инстаграм профил објави фотографија од ланската сезона и напиша дека ти недостасува дружењето со екипата. Дали после сиот тој напор кој што се вложува во текот на сите емисии, на крај сепак остануваат добрите спомени и убавата дружба? Се се заборава и тоа е онака токму што го тоа, памтиш. Да, токму тоа им беше поентата на постот. Го гледав минатата недела, тоа е да, во недела беше исто. И вечерва ми се чини дека има исто. Вечерва така, има, да. Само не знам. Со една таква носталгија го гледав тоа се, затоа што знам колку труд, колку мака имаме вложено во сето тоа. Тоа вака на телевизија изгледа многу едноставно, многу, многу лесно. Е, си пеат, си глумат, супер има. Навистина е многу тешко за 2-3 дена да спремите и кореографија и глума и чекори да запамтите во која секунда што треба да отпиете, што треба да направите, па дури да кажете има моменти на глума каде што треба и да дадете некој свој говор или ако конкретната пејачка кажала нешто на тој настап или концерт треба буквално и тоа да го изимитират. Навистина не е лесно ако не сте глумец, ако не сте нешто поврзано, речам, претходно сте го работеле тоа. Но на крајот од целата таа приказна има една огромна сатисфакција. Кога ќе сватите што сте направиле, кога сте си ги поместиле собствените граници во однос на тоа што се можете да изведете, ни сами не сте свесни понекогаш, тогаш, мислам дека тогаш баш се случува на убаво чувство, кога само ќе се насмеете, што имам направено. А сега овој пат, дока го гледам, нели, Данијел, новата сезона и Данијел, да. Не знам што се ќе се случува, ама видов дека навистина третата сезона имаат вложено уште толку многу повеќе и во технички, да кажам, работи од типот на, нели, првиот настап ми се чини беше Кая или нешто да, така. Да, да, има доста, пин. Има доста настапи кои да. Што се спектакуларни, верувам дека ќе има и допрва да, уште по екипата со која, да речам, се уште комуницирам, од нормално од Србија, ми кажа дека до прво планираат да спремаат многу откачени, многу добри настави. Така да едве чекам да го гледам и вечерва тоа так, што ќе се случува и наредните епизоди. Сега да те прашам во каква улога би сакала да го видиш Данијел? Уф, едва чекам да го видам како жена. Како жена? Значи, тоа е најголемата... Во која пејачка? Најголемиот да предизвик. Уф, не знам. Еве јас зошто така на пример замисли да. Данијел Нина Најна со црна долга коса Нина Најна супер одиш ќе му стои со кратки панталончиња така така да. Ќе биде смешно па всушност најголемиот предизвик е кога сте нешто што никогаш не сте ни помислиле дека можете да бидете така и не знам кога би била глумица би сакала да глумам некоја улога што не сум во приватниот живот така. Тоа е предизвикот тоа е да видите до каде можете нели повторно ќе кажам мерење на сопствените граници има уште една актуелна уште едно актуелно случување кое што се уште е во тек, за тоа ќе поразговараме нешто подосно и ти беше дел од големата ревија која што се случи во петокот. Станува збор за сајмот за Винчевки, но ајде да го погледнаме спектакуларниот спот кој што го зборувавме. Значи, го гледаме спотот на Елена и Панчо. Како да се радувам? Облечена во фустан и догвел Мислев дека се што е добро на светов Мене ми следува Но ништо не е како што замислував Како да се радувам Јас у тога надеж немам Како да се радувам Ни сон не жите гледам Сакам да се радувам Но како да се радувам, јас тоа
biti kon sebe i priznaj si, ta bolna ljubomora tvoja ne uništi. Елена Ристовска и Панчо Денка. Како да се радувам, како да заборавам. Одлично дело изработено страна на вештите раце на Томато продукција. Искоментиравме дека добра е глумата, Елена. Зошто? Супер е. Одлично. Јас гледам грешките. Јас сега секогаш правам, ама не треба да биде човек до толку само критичен. Така. Ви споменав дека ќе зборуваме и за сајмот за венчавки. Во петокот се случи на големо, грандиозно отварање и секако на традиционална ревија, каде што во улога на манекени, односно модели, се најде голем број на познати личности, меѓу кои нашата гостинка Елена Ристовска носеше модел на Мила Кадрио, јас носев модел на Ателје Афоревер, а со нас друштво ни прави заедно со Ева. Со нас во студиото е Ивана Илиевска, инаку пиер на овој настан, добро позната водителка на Алфа Телевизија. Да. Добре ни дојде, Ивана. Добро ве најдов. Малко во брзање, бидејќи доаѓам токму од сајмот, каде што во теке нели последниот ден од викендот, но и последниот ден од ова шесто издание на сајмот за венчавки. Морам да кажам дека навистина имаше голема посетеност. Туку што заврши ревијата на Мила Кадрио и МК Тур и има уште неколку ревији до крајот за сите оние кои што не успеле до сега, до вечерва до 21 часот да го посетат сајмот. Ето така, сите оние кои што сакаат да добијат добри совети за тоа како да изгледа нивниот посебен ден, може да дојдат, како што кажав, уште неколку часа и завршува ова шесто издание поред. Кажа добра посетеност. Да, значи самото започнување, да кажеме, од првиот сајм, со иницијативата и идејата се покажа како една добра и успешна идеја од страна на организаторот, тоа е магазинот за култура на венчавки во Бело. И од година во година програмата се збогатува и со тоа и посетеноста се зголемува. Ова шесто издание на сајмот е со поспектакуларна програма, побогата програма во која што се вклучени и модните ревии во текот на викендот, но и со поголем број на изложувачи. Преку 40 изложувачи имаше и се уште има. Оваа година, односно ова шесто издание на сајмот, каде што сите посетители кои што дојдоа и се уште доаѓаат, имаат можност да најдат буквално се што им е потребно и необходно за
своите свадбени прослави. Од мој личен впечаток и од оно што можев да го забележам додека сум таму овие два дена е дека навистина доаѓаат млади идни невести, младоженци кои што се подготвуваат за своите свадбени прослави и кои што веројатно се даваат некоја меѓусебна поддршка за нештата кои што треба да ги изберат, а за кои што можеби и уште се во дилема. И така да верувам дека задоволството и се гледа дека задоволството е големо кај нив, но и кај нас со оглед на тоа што сакаме програмата да се покаже уште еднаш како успешна, но и самиот за венчавки понатаму да продолжи со добра реализација. Го спомена свеченото отворање, бевте присутни и ти, Елена, и навистина беше една, ќе се согласите, добри дел лани за прв пат. Се продолжува и оваа година како, да речеме, традиција, која што верувам ќе продолжи во следните, каде ги гледаме јавните личности како невести, но и една така убава идеја или можно за нив да се видат себе си во венчаници и да се чувствуваат убава. Така, навистина е убава чувството да се облече венчаница. Елена, кој пат, по трет пат носиш венчаница? Не знам по кој пат се шего. Па, ако треба да видиме официјално втор пат, ама ако гледаме и одходниот видеозапис до животно, и таа беше венчаница на некој начин, да, од Емили. Така што, трет пат, нека е трет пат, ајде. Убаво е, Ивана, тебе те видов... А полога на вистинска невеста, така. Ивана, тебе те видовме лани како дел од Равијата, оваа година го водеше настанот, а кога сме веќе кај невестите, оваа година ти ќе бидеш невеста, ама не на ревија, туку вистински, така? Да, така е. Лани бев, имав, како што споменав и во некој интервјуа, генерална проба. За многумина од нас и Саймон представува генерална проба за оние кои што носеа венчаници. Да, оваа година ќе бидаме вистинска невеста за прв пат. Знаете ли кога ќе, за кога е закажан датумот и дали започнаа подготовките? Да, свадбената прослава ќе биде оваа година во мај, значи напролет подготовките се започнати, но работите се уште не се конкретно дефинирани. Го знаеме месецот, отприлика имам идеја или замисла како би сакале да изгледа, но се уште сме во реализација на истата. Добро. Чекај малку, што е со оние со среќа, да. А што е со оние народни верувања дека во 2016-та не е препорачува да се прави венчавка за тоа што годината е престапна? Да. Суеверна ли си? Не, не сум склона кон суеверија и воопшто не ми ни падна на памет тоа. Аха. Мислам дека, не знам, ке мене не влијаат тие работи и сметам дека тоа воопшто не е точно. Сега, окей, има луѓе кои што навистина нас и веруваат во суеверија и тоа им влијае, па токму затоа ја прескокнуваат таа година и не сакаат да прават венчавки, не знам зошто што беше дека не се прави. Не знам, ја само за ова знам. Да, не да. Знам. Читав, да, но не. И јас не сум суеверна. Елена, суеверна си под вакви прашања, например? Па не баш. Да видам искрена кога е правиот момент. Например, на петок 13 не се излегува дома? Не, напротив, не, баш така. Напротив. И денеска 13 сме така, не е петок, ама, да, не е петок, не е петок, ама 13, ако гледаме така како бројка, би требало да е секоја 13-ка, малер, не, 13-тото нешто, ама јас искрено не. Не сум до толку многу да верувам во такви нешто, затоа што сметам дека во животот се треба да се прави врз база на чувства. Ако почувствувате дека треба оваа година да бидете, да стапнете на удиот камен, зошто да не, мислам дека дека тие работи се тотално, да кажам, неважни. Вистинскиот момент е важен, така. Сега е вистинскиот момент, да. Па без разлика дали станува збор за престапна година или не. Она што доминира на самот покрај венчаниците се и цветните аранжмани. Јас имав прилика после завршувањето на ревијата да прошетам малку во халата и навистина она што го видов беше изненадувачки добро, извонредно. Кажете ми колку вие обрнувате внимание на оние уредувања на самата просторија, ви значат ли тие детали? Ева, кога сте гости на нечива венчавка. Да, првисно ги се надоврзам на тебе за она што е конкретно на сајамот, тие цветни аранжмани или она што представува дизајнирање за свадбените прослави. Неистрпна креативност, секоја чест за тие изложувачи, за оние кои што се представуваат, но и воопшто за сите оние кои што ги декорираат свадбените прослави. Затоа првенствено треба да имаш идеја, креативност, да знаеш да го направиш тоа, а да не делува на кич, шунт или да биде пренагласено. Од друга страна, тоа зависи од изборот на младоженците кои што ќе го направат вистинскиот избор за местото или амбиентот каде што прават свадбината прослава. Што се несува до мене, аз сакам едноставни работи, не сакам премногу да биде нахитено, сакам да биде стилски, умерено, но сепак да биде украсено во стилот на тоа што соодветствува со мојот стил и да биде, нели, примамливо и за очите на оние кои што ќе дојдат на гостите.
така да се чувствуваат пријатно и убаво. Да. Елена, како беше за, за твојата венчавка? Колку време ти беше потребно да се изорганизираат сите оние нешта кои што се потребни? Јас не оставам никогаш ништо на случајност. Значи, секој детал во животот ми е до некаде и организиран, и испланиран, и мора да биде на правото место, на своје место. Така што кога е човек во генерална смисла многу буквалиста, за секое нешто се фаќа и сака да му е исправно и да е како што треба, можете замислите како било за мојата венчавка. Така да. Мислам од буквално до, до да не зборувам шминка и фризура, тоа е веќе во основата спаѓа на организација. И ете и самиот фустан, но кога се работи за украсување на масите, не знам, на самата просторија, во смисло што ќе ставите како детали и така натаму. Кај мене имаше само кристалчиња, свеќи и така, значи едноставно исто така и нормално природно убаво цвеќе кое беше во пастелни бои, како што беше и тортот. Е, сега колку сум буквалиста и колку сум, да кажам, внимавам на, на деталите, немаше торта каква што јас, тоест сталак за торта каква што јас сакам, па нарачував специјално. Метар и нешто да биде голем сталак, па специјално ја правеа тортата да биде доволно и визуелно како што сум ја замислила голема и да кажам како што сум ја замислила и како ефект, значи беше целата со цвекиња. Кога зборуваме веќе за цвекиња. Да. Но тука морам искрено да ги пофалам. Настанот се случуваше нели во Палас од Александар Палас, тимот кој што се погрижи за организација на, на, на мојата тогашна свадба и генерално на сите свадби што сум била, немам ниту една приметба. Како што беше договорено, така беше до, до краја. Тоа е многу битно на кој тим од луѓе или ете, на, кој, да. На кој простор и, и пак ја кажеме тим од луѓе, во суштина, им го доверувате тој еден единствен ден во животот. Тоа е суштината и целта. Јас ќе кажам дека исполнување на визијата која што имаат сите брачни парови во глава и исполнување во целост на оно што си го замислиле е успешноста на самата организација или плановите кои што претходно ги правеле. Детали се, да, но сепак многу значат на самиот значат. Но најбитна е атмосферата, ако бидеме искрени и реални, музиката е таа што ја крира атмосферата и самите луѓе. На крајот на денот како год да е украсено, ако има атмосфера, да. Се, само тоа се памети, друго се... Тоа е присудно. Се ова придонесува за тоа што во однос на музиката имаш некоја замисла за твојата венчавка како што треба да се случи сега. Да, имам замисла. Нема да, да биде класична, нема да биде музика која што има на класичните свадбени прослави. Ага. Но нема да излегува многу од тоа, секако ќе биде музика за да го подигне расположението и на нас и на гостите. Бидејќи оваа емисија е сплет на спорт, забава и музика, можеме да кажеме и кој ќе ти биде супруг? Да. Дека е дел од хокеарската репрезентација, така? Е, да, на нашата Владимир? Хокеарска, да, Владимир Мангаровски, нашата хокеарска репрезентација, која што ете во текот на целава ова целови период има надпревари по хокеј кај нас, но и во останатите земји. Така ние го третиравме колку јад во, во емисијата, иако Владимир не ни дојде ни еднаш затоа што бил многу срамежлив. Ивана, те молам да го одсрамеш. Важи, договорено, за следен пат ќе договориме нешто. Така, и уште еднаш да се навратиме на сајмот за венчавки, никако малку избегавме од темата. А денес ќе биде тоа свечено затворање, не знам дали ќе биде свечено или не, како е за мислено, што, што се ќе се случува денес, да повториме уште еднаш. Да. Јас ја почнала, еве, да речеме, од вчера што се случуваше, ќе споменам и денес и ќе споменам што ќе има до крајот на денот или до крајот на сајмот за оваа година. Свеченото отворање во петокот го споменавме. Вчера имаше неколку модни ревии кои што може да ги можеа да ги погледнат сите посетители кои што беа на сајмот. Имаше модни ревии од ателие Левет, имаше повеќе перформанси, тука беше перформансот на Сигма Накид, Елена Лука има моден перформанс за оваа година и вчера и денеска, со кои што го истакнуваат нивно затворештво уметничко и во однос на најновите креации и колекции кои што ги имаат. Денес Кристо има шереви на Матра Брајдел, сега во 5.30 е ревијата на Драма Брајдел. Туку што заврши на Емко Тури Мила Кадрио и сите оние паузи кои што беа исполнети со убава музика, волшебна можам да кажам, на Пламенка Трајковска, која е најчесто идеалниот избор за младоженците. Убава атмосфера, голема посетеност, раздвиженост, шаренила, убави работи кои што секој човек треба да ги види, особено важни за идните млади брачни парови.
Так, со оваа реченица можеме да го затвориме денешниот разговор од овој блок. Јас ви благодарам за гостувањето, ова нека биде покана за сите оние кои што сакаат да добијат некои совети за нивниот посебен ден, нека дојдат уште неколку часа до крајот на ова шесто издание поред на сајмот за венчавки. Елена, ти благодарам многу. Те очекуваме со новости повторно да ни дојдеш. Само ти твори, снимај спотови и сите ќе бидеме задоволни и среќни. Ви благодарам уште еднаш за поканата и се знае секогаш сум тука за вас и вие за мене, нормално. Што год да имам јас да ви соопштам, а и вие да ме прашате. Така, ви благодарам. Нормално за гледачите пред. Ми беше мило што успеав да стигнам за да може да споделим информацијата со гледачите, но и прв пат да гостувам во неделно попладне. А, да, Ивана, да, на вистина, за прв пат не гостуваш. Да. Беа моите колеги, но многу твои колешки не гостува. Да. Добро. Супер. Значи ова нема да биде последен, прв и последен пат. Сигурно. Те чекаме повторно да бидеш наша гостинка. Одиме со реклами, останете со нас. Имаме уште гости, ќе вежбаме денес, не заборавајте. Пред да го слушнеме Четкари, неговиот бенд. Чаир често, досадно место, кога играш купи на чаир, не губи. Во надпреварот од 22-то коло од првата македонска фудбалска лига, во дерби надпреварот, Шкупи го совлада тимот на Силек со 1-0, Вардар славеше на гостувањето во Охрид против Младост 3-0, Металург загуби од Шкендија 0-4, два гола на младинскиот репрезентативец Маријан Радевски, Брегалница Хоризонт Турново 2-0, Работнички Ренова без погодоци 0-0. Вардар е лидер на табелата со 5 бода предност пред Шкендија, Шкупи е на третото место со 34 бода, Силекс има 33, Работнички 32 бода на петото место на табелата од првата македонска фудбалска лига. Пари Сен Жермен во Франција на 8 кола до крајот од првенството ја обезбеди новата титула во француската Лига 1. Пари Сен Жермен со 8-0 го победи тимот на Троа. Златан Ибрахимович постигна 3 погодоци во периодот од 46-та до 55-та минута. За 9 минути швеѓанецот постигна хет-трик. Пари Сен Жермен славеше со неверојатни 8-0 против Троа. И на крајот една блиц информација поврзана со Михаел Шумахер и Формула 1. Сабине Кем, менаџерката на Михаел Шумахер, откри дека пред несреќата во 2013 година таа зборувала со Формула 1 возачот кој порачал дека е уморен од се и сака да исчезне од јавниот живот. Не мораш да ме бараш во наредната година, јас исчезнувам. Меѓу другото и рекол Михаел Шумахер на неговата менаџерка Сабине Кем. Сега ги слушаме Четкар, ние сме во живо во Телеком иновативниот центар. Thank you.
Прекрасни. Не случайно сум вака спортски облечена во овој момент, како што ви видевме на самиот почеток, ќе ве советуваме како на најбрзо, можен рок да го доведете вашето тело во одлична форма. Освен што ќе вежбаме, јас се надевам дека и со разговорот кој што следи, ќе ги потикнеме сите оние кои што сакаат да се ослободат од вишокот на килограми. Велам добар ден за Марија Кочевска, собственик на фитнес студио за жени, инаку дама која што им кажа збогум на вишокот килограми. Добре ни дојде, Марија. Добро ве најдов, чест и задоволство ми е што сум тука. Надевам дека твојата лична приказна ќе послужи како добар пример и ќе ги потикне и охрабри сите оние кои што сакаат да го доведат телото во една добра форма, да направат промена во својот живот и да сватат дека клучот лежи во нив. Се надевам искрено и јас за тоа сум тука да ги потикнам, да ги мотивирам сите на кои што тој им недостига. Така, ајде визуелно да им доловиме малку на гледачите, зведнаш ќе побарам да ја погледнеме онаа твоја фотографија, баш да го видиме онај момент пред и потоа, да ни кажеш пред колку години е направена и колку килограми имаш таму. Да, јас надевам дека ќе можеме фотографијата да ја видиме во овој момент. Ето така. Првата фотографија е направена во лето 2008 чином. Така. Значи таму сум на одмор во Шпанија на плажа. Се гледа по сликата како се осеќам. Таму најверојатно сум се осеќала убаво, меѓутоа во втората слика може да се види како поубаво се осеќам. Така што тоа е многу одамна, од секогаш сум имала проблем со тежината. Значи од многу мала, од кога паметам за себе. Тоа е едноставно нешто што ме прати во животот и ето така благослов да го наречам. Добро, едноставно да. Тоа е борба која што е дел од мене. Се изборив, значи после толку години, втората слика е веќе 2012 година. Така, во 60 минути единицата. А оваа фотографија која што гледам од лева страна, добро, ова веќе сега друга фотографија. Овде изгледаш преубава, Марија. Ти благодарам, Маријана. Првата фотографија тука е баш на свадбата на брат ми, тоа беше 2011 година. Искрено не се осеќав воопшто убаво, еве како што се гледам сега на фотографијава. Значи може да се види големата разлика. Втората фотографија е 2013 чином. Так. Значи 2011 веќе го постигнав резултатот, сега го одржувам скоро 4 години. Самото тоа што долго време значи сум го имала проблемот, самото тоа се бара после тоа да се одржува та самиот резултат. Так. Значи не е само да се симнат килограмите, јас би рекла дека многу потешко е да се одржат. Доколку јас се прашувам. А кој беше оној пресуден момент кој што те натера да направиш една таква промена во твојот живот, да свртиш нов лист?
Момент, значи не беше момент, да јас би рекла дека тоа е едноставно животна желба која што човек ја има. Доколку има таков проблем, тој што има таков проблем може да разбере. Значи секогаш има желба нели да изгледаш подобро, да се облечеш убаво, да излезеш во град, да се чувствуваш како и сите други млади, згодни, убави девојки. Така што тоа не било момент, значи моментот секогаш си постоел, едноставно ќе речам дека тоа е животна мотивација која што секој ден треба да се бори и да се храниме самите себе си со таа мотивација, бидејќи тоа останува на сами нас. Вистина ли е дека си имала огромна желба да влезеш во продавница да си купиш тесни фармерки? Една од желбите била е таа. Да, секогаш имав таква желба, сега имам таа можност, искрено се чувствувам многу убаво поради тоа. Не само фармерки, фустанчиња тесни, значи си тоа на кое што може да го обликува твоето тело, да кога ќе излезеш од дома се осеќаш полн во егото, се осеќаш убаво едноставно исполнето со сам себе и да можеш денот да го започнеш онака како што треба. Искрено мислам дека голем хендикеп е сето тоа, значи да имаш проблем со тежината, јас го сфаќам како хендикеп. Лично за мене зборам, има луѓе кои што се восхитуваат на тоа, кои што уживаат во тоа и секоја чест ги охрабрувам и нив, значи мислам дека секоја жена треба да се осеќа убаво во својата кожа. Меѓутоа, мене ми беше проблем. Те значи погодуваа ли разни коментари од луѓето од твоето обкружување? Предпоставувам дека си добивала разни критики, можеби. Критики лични никогаш не сум имала, значи никогаш лично никој нема навредил. Секогаш индиректно, знаете, сите мои другарки кога сум излегувала, се згодни, убави, такви средени. Никогаш не ми било тоа комплекс, значи си ги обажавам, ги сакам и се дружам со нив. Меѓутоа едноставно значи има желба да се видиш и самиот себе се никогаш така. Е сега никогаш никој нема навредил, сите ми имаат прифатено таква каква што сум. Им благодарам за тоа, мислам физичкиот изглед не е средство по кое што човекот треба да се гледа, да се перцепира. Сметам дека тие навреди, тие ситуации не треба да допираат до човекот. Значи физичкиот изглед не е средство за перцепирање на ликот. Многу други работи се склопот од психологијата на човекот и од неговиот живот. Ајде кажи ни како беше процесот на слабење? Што се опфаќаше во непосебен режим на исхрана и на вежбање? Како започна? Значи започнав сосема случајно искрено. Влегов во една локална тератана, каде што има вежба на како многу мала. Имав желба да направам промена. Значи таа промена се деси сосема случајно, немав желба да одеднаш тоа се случи, меѓутоа како влегов така самата се мотивирав секојдневно. Почнав со вежби, почнав да ги учам вежбите. Почнав да правам промена во својот начин на исхрана. Ме интересираше тоа, едноставно сакав да навлезам повеќе во таа филозофија, пред се затоа што мислев дека тоа ми е потребно. Почнав да применувам, да намалувам на оброци. Не зборам оброци во текот на денот, меѓутоа зборам количински намалување на оброци и намалување на структурата на оброкот. Почнав да внесувам 4 до 5 оброци правилно избалансирани во текот на денот. Сето тоа ми даваше доста енергија да можам да ги издржам на порните тренинзи кои што ги правев. Тие ми се состоја од кардио дел и од вежби за сила, кое што е исклучително на мене, многу ми придонесува, значи фитнесот конкретно, ми придонеса да го оформам своето тело и да направам конституција каква што сакам. Така, ето, инспирирана од твојата трансформација, реши да отвориш и фитнес студио за жени. Тимот кој што е дел од вашето фитнес студио, на вистина, секогаш знае да ги изненади оние вежбачки и оние кои што сакаат нели да здраво да се хранат и пред се да внимаваат на својот изглед и да практикуваат вежбање со нешто ново, нешто интересно. Една од оние интересни работи е и провокативната фотосесија за вашиот календар која што ја направивте. Предизвика навистина многу бурни реакции на социјалните мрежи, зборувам позитивни, па можеме да видиме дел од оние фотографии. Кажи ни чија е идејата за сево ова? Идејата дојде сосема спонтано. Сакавме да ги представиме новите инструктори во новиот клуб, во центар, кој што го отворивме неодамна. Идејата беше да се представат инструкторите, едноставно гледачите, вежбачките да се сближат со нив и да ги запознаат поблиско. Значи, фотосесијата беше реализирана со Ивана Кнес, нашата модна дизајнерка.
Излеза сосема спонтано да излеза календар од целата таа приказна. Имаше замисла да тоа биде моден едиториал, со тоа што беа вклучени нејзини модни парчиња. Меѓутоа произлеза календар и искрено сум многу задоволна од целиот производ. Мислам дека мотивацијата пред се беше со тоа што сакавме да ги потикнеме женските секојдневно да размислуваат на спортот, на убавината, на здравјето, на сексипилноста и едноставно секој ден во годината да бидат посветени на самите себе. Тоа беше идејата, да има мотивација, значи да пружиме мотивација на женската популација во Македонија. Улога на модели се најдоа инструкторите во студиото. Ова е инаку инструкторката Маја Талевска, која што видовме на самиот почеток, а јас би сакала во продолжение да ја поканам, затоа што ви ветивме вежбање, драги мои, добивате вежбање. Ја поканувам Маја Талевска, инаку инструктор на студиото 60 минути, поранешна балерина и моја многу добра пријателка. Маја, добар ти ден и добре ми дојде. Баш ми е драго што ете се сложи да ни демонстрираш дел од твоите вежби кои што секојдневно ги практикуваш на твоите часови. Значи во пресвет на летната сезона неколку фит вежби за задник, стомак и цврсти нозе. Одлично, тоа е најкритичниот дел на жената. Така. Јас ќе си ја земам топката која што се наоѓа овде. Ова, дечки, ова е емисија во живо, така што ние сме навикнати на вакви работи. Јас би сакала да Ева да покажеш некои вежби и ќе се потрудам некако да те следам. Со благо истегнување. Добро, почнуваме со благо истегнување. Океј. Притискаме. Добро. И одиме десна, лева, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Се поставуваме во планкна топка. Цврсти ноза, стегнат задник, држи, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 и спуштаме на колена и стегнуваме напред, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Так, потоа ја местиме топката позади, по десното стапало, поставени сме во мачка позиција и лизгаме назад, раз, 2, 3, стегната стомакот, 4, так, притисни главото, 6, истегнување на задна ложа, 7, 8 и од тука подметнуваме стапало. И надолу, 2, 3, 4, 5, 6, 7, така и две нозе на топка, стоиме, склик позиција, држи, 2, значи со оваа вежба, активиране целиот абдоменален мускулен корсет и потоа свиткуваме под себе и спружуваме. 2, 2, 3, така е, 4, одлично, 5, доволно. Доколку во моментот немаме топка, истодиме со вежби. За е, ова може сите гледачи веќе дома да ја практикувате оваа вежба, ајде побелете со нас. Ајде, одиме, раз, 2, 3, 4. Спуштаме на лакти и понатаму продолжуваме. Одлично. Планк позиција. Исто така за целиот абдоменален мускулен корсет. И одиме кон себе во вис. 2, 2, 3, так, 4, одлично, 5, 6, така е. И во мач, во петот позиција. Истегнуваме. Истегнуваме. Злате може да дојде да ни се придржи рука за така. Точно. Да. Одлични вежби, кратко, но ефикасно, предпоставувам. Да. Ти благодарам многу за гостувањето. Благодарам на вас. Драги гледачи, јас се надевам дека и вие со нас малку повежбавте во домашни услови. Се надевам дека повторно Маја ќе ни биде гостинка, па може да покажу уште некои вежби за вас. Останете со нас тука, некаде прерушуваме со емисијата. Јас им се заблагодарам на моите гости, ти благодарам Марија за гостувањето, Маја и на тебе уште еднаш. Одиме со реклами, бидете со нас. Е, луѓе, да знаевме дека овие вежби се прават за 3 минути, немаше да потрошиме 10 минути да го бараме бројот на Момчило Бајагич, Бајага, например. Добри бевте. Добри бевте. И вие бевте добри. Добри бевте.
Ќе сакаш да ти покажам некоја вежба на топка? Можеме. Би направил? Можеме. Може, ајде. Одиме со спутот на Елена Ристевска. Ви благодарам што бевте со нас. Гледате на следниот пат во 15 часот и 30 минути само на Алфа Телевизија. На сите што ја бара на Facebook страницата во недела попладне, Елена Ристевска, еве со најновото остварување од Томато. Ви благодарам што бевте со нас. Довидување. Облечена во фустан и догвел. Мислев дека се што е добро на светов мене ми следува, но ништо не е како што замислував. Како да се радувам?